Ова е наша заедничка земја. Социјалдемократскиот сојуз, а и ДУИ, покажавме храброст, мудрост, одлучност и одважност во целиот овој период наназад, тригодишен на заедничка соработка. Денешниот договор представува исчекор во исти таков правец. Правец на големина, на доблес, на меѓусебно разбирање и најсериозна гаранција дека ова е наша заедничка земја, им припаѓа еднакво на сите граѓани и сите ние имаме исти одговорности и исти обврски, како што имаме исти права и исти шанси за периодот кој што предстои пред нас. Јам шум и биндур че ки вендим че сот не марим мирë притет nga çdo qytetar i vendit. Unë jam shumë i bindur që ky partneritet që po ndërtohet tani më edhe një mandat 4 vjeçar do të jetë nga më të suksesshmit. Tehnička vlada u Kinata, tehnički premier u Kinat, kade što na tije 100 dana коалиционите партнери СДСМ и ДУИ, на предлог на ДУИ, ќе го постави премиерот, кој што ќе ги води последните 100 дена од редовниот мандат. Ве, чешја криминистрит ка че он вендетет ньо пороси, че и афрон дhe морим përgjithsi комунитети шqiptar që të kemi një republik më të fort dhe më të qëndrushme me qytetar të bashkuar. Dhe duhet përshëndetur edhe guximi Zotit Zaev, që për herë të parë në këtë vënd 100 ditë do të jetë një shqiptari propozuar nga Bashkimi Demokratik për Integrim për kryeministër të vëndit.